Pozdrav počitovani gledači, emitujeme vesti. Владата го потпиша договор за изградба на автопатиштата од коридорите 8 и 10D со американско-турскиот конзорциум Бехтел и Енка. Чинот на потпишување се случи на свечена седница во владината зграда, каде што своји обраќања има премиерот Димитар Ковачевски, првиот вице-премиер Артан Груби, министерот за транспорт и врски Благој Бочварски, директорот на јавното предпријатие за државни патишта Ејуб Рустеми и представникот на Бехтел и Енка Марк Алисон. На потпишувањето присуствуваа амбасадорите на Соединетите Американски држави и Турција во земјава Анджела Агелер и Хасан Мехмед Секискок. Представниците на владата денот го оценија како историски, бидејќи ова е најголемиот инфраструктурен проект во историјата на земјата. Потпишуваме еден од најзначајните договори во историјата на нашата држава. Стартуваме со реализација на еден од најважните и најголемите инфраструктурни проекти во земјава. Овој историски проект значи реализација на една голема стратегиска определба. Инвестициите во патната инфраструктура се еден од главните приоритети на владата, на што ставаме посебен фокус затоа што развиваме инфраструктура, што значи развој на економијата, рече премиерот Ковачевски. Следните 32 години во државата се изградени и пуштени во употреба 186 километри автопатишта. Со овој договор, за нецели 5 години, градиме 110 километри модерни европски автопати. Разликата е повеќе од очигледна. Директорот на јавното предпријатие за државни патишта Ејуб Рустеми рече дека ова е договор за идните генерации. Тој и Бочварски ги ставија своите потписи во име на владата на договорот во име на владата. Представникот на Бехтел и Енка Марк Алисон пак рече дека ова е навистина возбудлив проект на кој ќе работат и вети дека тој ќе биде направен по највисок стандард. Инфлацијата бележи тренд на опаѓање. Цените на храната ќе продолжат да паѓаат, рече вице-премирот за економски прашања Фатмир Битиќи во гостување на ТВ21, кажа дека инфлацијата бележи тренд на опаѓање. Трендот започна во октомври и тоа е убава новина што сите ја гледаме. Односно дека економските движења укажуваат дека има активности со кои инфлацијата паѓа и што е добра информација за сите. Во овој период и покрај сите одредени мерки за помош и стопанството и на граѓаните, за жал тенденција за раст на цени продолжи и рековме дека мора да се стави крај. Интересот на граѓанинот мора да биде на прво место. Затоа донесовме одлука за замрзнување на цената на основниот прехранбен производ лебот, рече Битиќи. Тој додаде дека на вчерашната седница била донесена уште една одлука која дополнително ќе помогне во оваа насока. Ги укинавме царинските давачки за тестенини и одредени производи кои влегуваат во палетата на основни прехранбени производи, кои сметаме дека дополнително ќе придонесе наредниот период да има намалување на цените, истакна Битиќи. Според него трендот на замрзнување на цени ќе продолжи. Тој очекува намалување на цените на млекото и млечните производи, бидејќи како што кажа, за дел од производните цени се вештачки зголемени. Секој оној што се занимава со криминал ќе мора да носи одговорност за сето она што ќе го направи, а македонската полиција е тука и бурно ќе стои на браникот на безбедноста и сигурноста, изјави министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Околу вооружениот напад под Кале Спасовски рече дека е можно да станува збор за преспетка во рамки на една криминална структура или со други криминални групи, што ќе треба да го утврди истрагата. Спроведуваме обсежна оперативна активност, наречена Безбеден град, и таа активност е насочена токму кон такви криминални структури. Сето она што го преземаме за да се спречат рекетирања, закани, уцени и продажба на наркотични средства и оружје низ целиот град. Заради граѓаните, заради сите што заслужуваат мир и спокој, полицијата продолжува со оперативната активност, рече Спасовски. Тој додаде дека истрагата околу инцидентот под Кале бара темелно утврдување на факти и докази и Министерството за внатрешни работи ја спроведува во соработка со јавното обвинителство и дека сето она што ќе се утврди како факт, доказ и аргумент, во моментот кој ќе биде завршена истрагата, ќе и биде соопштено на јавноста. Се смета дека 8 до 10% од општата популација има степен на хронична бубрежна болест. Во раните стадиуми болеста е без симптоми. Се слушува тивко и пациентите воопшто не знаат дека ја имаат. Лекарите препорачуваат редовни превентивни прегледи со кои може да се открие болеста уште во раните стадиуми и со тоа да се спречи нејзината прогресија.
Најчестите причини за оваа болест се покажен крвен притисок, артериска хипертензија и диабет. Со нивно навремено и правилно лекување ќе спречиме развој на хроничната бубрежна болест, вели директорката на клиниката за неврологија Ирена Рамбабова Бушлетич во изјава за МИА. Во нашата држава бројот на пациенти кои имаат потреба од хроничен хемодијазален третман се движи помеѓу Илјара 300 и Илјара 600 лица. Статистичките податоци од 2021 година укажуваат дека кај нас има околу Илјара 390 пациенти на хемодијализа, вели Рамбабова Бушлетич. За трансплантација чекаат од 130 до 160 пациенти. Тоа беа вестите од нашата земја. Продолжуваме со информациите од нашиот регион. Во општините Дебар и Центар Жупа се зголемува бројот на болни од бубрези. Според податоците на здравствените институции во земјава, бројот на болни од бубрези се зголемува и во општините Дебар, Центар Жупа и Маврово и Ростуше. Надлежните здравствени институции во Дебар информираат дека неопходно е да се стави повеќе потреба на контролите на населението и да се зголеми и свеста за нашите бубрези. Во одделението на Систина во Дебар, каде се врши фактички и дијализа на болните од бубрези, регистрирани се во текот на минатата година 18 пациенти кои се со дијализа. Надлежните служби велат дека станува збор за пациенти од општините Дебар и Центар Жупа. Надлежната здравствена институција има соодветна опрема и дијализите се вршат без проблеми. Аджи Бадем Систина пред неколку години отвори свој оддел во Дебар и во него се вклучени соодветни здравствени кадри како од Дебар, така и од Охрид. Во дебарските пекари и продавници за леб еден ден после одлуката на владата за намалување на цената на лебот, односно на белиот и полубелиот леб, пекарите ја намалија цената и тој се продава по цена од 33 денари. По неколку дена имаше реакција на граѓани во која се наведува дека цената на лебот е намалена во согласност со одлуката на владата, но исто така и тежината на лебот. Во текот на последните два дена се чувствува намалување на количините кои се продаваат на бел и полубел леб. За сега нема официјален одговор од страна на пекарите во Дебар за намалување на количините на лебот во продавниците чија цена е 33 денари. Надлежните инспекторски служби се постојано на терен и при тоа се прават контроли како за цената на лебот, така и за количините кои се доставуваат од страна на пекарите до продавниците. Слична е состојбата во општините Центар Жупа и Маврово и Ростуше. Денот на жената 8 март по традиција во Дебар и регионот и оваа година беше одбележан со бројни патувања на понежниот пол, но и со забава. Синуќа во поголемиот број на угостителските објекти во Дебар и регионот жените и девојките се рекреираа со избрана музика претходно во текот на денот тие добија честитки. Повеќе институции меѓу кои локалната власт организираа сечености по повод 8 март. Последните две години беа организирани бројни патувања преку туристички агенции по повод меѓународниот ден на жената. Според податоци на туристичките агенции, организирани патувања на жени биле организирани во Албанија и тоа во градовите Пешкопеја, Скадар, Драч, Тирана и други познати туристички локалитети. Патувања биле организирани и во Косово, претежно во Приштина и Призрен. Управата на јавното комунално предпријатие Стандард Дебар во врска со проблематиката за исплатата на сметките за вода и смет ја информира јавноста дека има одредени проблеми при купопродажба на индивидуални куќи и станови, но и деловни објекти кои се купуваат, а притоа тие што ги продаваат не ги подмириле обврските кон Стандард. Во известувањето што е упатено од страна директорот Бурим Каба се наведува дека физичките и правните лица при постапка за купопродажба на одреден имот да внимаваат со неплатените долгови за да бидат сите исплатени од продавач. Директорот Каба дава објаснување дека продавачот не може да прави пренос на фактура во негово име како собственост на објектот, ако не се целосно подмирени долговите од страна на продавачот. Исто така се наведува дека сите фактури ќе се достават на име на поранешниот собственик, односно продавачот и покрај тоа што имотот е продаден. Овие укажувања ќе се решаваат согласно Законот за облигациони односи. По проблемите што се јавија со пандемијата на COVID-19, максимално беше ограничен бројот на верници муслимани кои патуваа на хадж во Саудиска Арабија во светите градови Мека и Медина. Оваа година токму заради таа причина има огромен интерес за патување на хадж. Исламската верска заедница, а со тој Дебарското муфтиство, информираа дека е многу поголем интересот на верниците за патување на хадж во споредба со бројот на верници кој е утврден од Северна Македонија да патува на хадж. Во Дебарското муфтиство велат дека од муфтиството предвидена е бројка кои ќе патуваат на хадж. Овде велат дека ќе патуваат 30 верници, но до сега бројката е двојно поголема на верници кои побарале да патуваат на хадж.
Да нагласиме дека на 23-ти овој месец започнува месецот на постот Рамазан. Почитувани, тоа беа вестите на телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Довидување.